Струјата по Нова година може да поевтини, најавува можност министерот за економија Крешник Бектеши. Во интервју за Deutsche Welle тој нагласува дека трендовите на енергетскиот пазар и зголеменото домашно производство може да создадат такви услови. Нема да има драстично зголемување на цената од 1 јануари. Можни се и поместувања во надолна линија. Се зависи од тоа што ќе утврди регулаторната комисија, откако ќе се направат соодветните анализи и проекции и адекватно на тоа, ако е потребно, ќе биде донесена соодветна одлука од страна на владата. Истакна министерот Крешник Бектеши. На оваа најава, потресени од сите досегашни ценовни шокови, граѓаните реагираат воздржано. О, кој знае што ќе се намали. Може, а за намалење не верувам. Па, сигурно, очекуваме, ама кој знае, многу скапо. А очекуваме да се качи, така кажа, за намалување тешка работа. Не верувам. Изјавата на Бектеши како реална во енергетската фела ја толкуваат на следниов начин. Струјата не може да поевтини, доволно би било ако владата ја задржи истата цена, само да не ја зголемува. Затоа што тек предстои зимата и тек струјата на берзата ќе расте. Значи, они вештачки ако сакаат да ја симнат за да покажат дека еве можеме ние да ја симнеме, може тоа да го направат на сметка на сите граѓани, каде што сето тоа што ни го намалуваат, ќе допринесе да буџетот се намали, а за да се намали буџетот потребно е, значи, некој да внесе пари во буџетот. Значи, тоа сепак ќе бидат одговорни компаниите и Во моментов граѓаните плаќаат повластена цена за киловат час потрошена енергија која изнесува 7,72 до 17,48 денари за киловат час, а поголемиот дел од компаниите, јавните претпријатија, училишта, болници и слично од 1 декември преминуваат на регуларниот пазар.